Нова и нестабилна временска состојба не очекува уште од утре, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Да, нестабилноста ќе започне уште утре, кога се очекуваат локални врнежи од дожд, послаби во источниот регион. Меѓутоа, побилни врнежи се очекуваат и услови за ретки грмежи ќе има во понеделник и тие врнежи ќе продолжат во вторник до вечерните часови. Во среда предпладне повторно ќе биде претежно сончево, а во попладневните часови облачноста ќе се зголеми за во текот на ноќта и во четврток повторно да има врнежи од дожд и слаб снег на повисоките планини. Какви временски услови конкретно ќе имаме во источниот регион и Штип? Во источниот регион на повисоките места има услови за провејување на слаб снег. Останатото се врнежи од дожд. Минималните температури ќе се задржат околу нулата, а максималните ќе достигнат до 13 степени. Кога се очекува временска стабилизација? Сега за сега до крајот на неделата е вакво променливо облачно со локални врнежи од дожд. За понатаму ќе видиме.